За Македонија да тргне напред, потребни се слободни, фер и демократски чисти избори. На 24 април такви избори не може да има. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, коалицијските партнери и многу други партии нема да учествуваат на еднострано закажени избори на 24 април. Договорот од пржино беше склучен да се надмине политичката криза, а не да се продлабочи. Сега секој граѓанин на Македонија лично се увери дека Никола Груевски не сака слободни и фер демократски избори затоа што знае дека ќе ги загуби. Тоа се вистинските причини поради кои што Никола Груевски не сака прочистен избирачки список и слободни медиуми. Ние, заедно со граѓаните, сме во одбрана на уставниот поредок и демократските принципи на кои што почива независноста на Република Македонија. Основниот, елементарен демократски принцип е еден човек, еден глас. Не фантомски гласачи, туку вистински. Не фантомска волја, туку слободно изразена волја на граѓаните. Без почитување на овој принцип, нарушена е суштинската смисла на демократијата на која што се поставени темелите на современа Република Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, коалицијските партии од оваа борба нема да отстапат. Без прочистен избирачки список и без слободни медиуми нема фер и демократски избори. Точка. Драго ми е што и другите опозицијски партии во државата силно се борат за фер и демократски избори. Драго ми е што и многу активни граѓански организации се борат за истите вредности. Ова е борба за спас на Македонија и во неа заедно сите ќе победиме. По изборите, новата влада, предводена од СДСМ, заедно со граѓаните, ќе обезбеди стабилна, сигурна Македонија, која што ќе продолжи по патот на европските интеграции и ќе биде пример за успешно решавање на предизвиците кои што моментално се исправени пред нашата земја.